Добра вечер за ВМРО-ДПМН, добра вечер за Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН, добра вечер за сите местни комитети, за Коалицијата за подобра Македонија, добра вечер за Турската партија во Кичево, добра вечер за Ромската партија во Кичево, добра вечер за Дом, добра вечер за Социјалистичката партија и за сите други. Но пред се да го поздравам присуството на сегашниот и на идниот председател на Република Македонија, професор доктор Ѓорѓи Иванов. Овој поздрав е во името и на другово. Овој поздрав е и од Вранештица. Овој поздрав е од Пласница. Овој поздрав е од Лисичани. Овој поздрав е од Горица. Овој поздрав е од Иванидол, од Раштани, од Осој. Овој поздрав е од Србјани. Овој поздрав е од Цер, од Тајмиште, од Ехлоец и од цела Кичевија. Сите го памтат Ѓорѓи Иванов како човек и председател кој што не посетуваше и кога има и кога нема избори. Тоа е човек кој што го почитува и го сака својот народ. Затоа народот го почитува и го сака Иванов. И мислам дека Социјалдемократскиот сојуз, кога ќе го погледнат овој митинг тука, подобро уште денес да им биде јасно дека Кичево ќе гласа за Ѓорѓи Иванов, председател на државата. Пред нас имаме еден кандидат кој што го запознав како професор на Правниот факултет во Скопје. И тој кандидат, додека беше професор на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, направи една голема, добра и значајна работа за Обштината Кичево. Тој беше председател на Одборот за акредитација на нови факултети. И председателот Ѓорѓи Иванов, како професор, ја подпиша согласноста дека во Кичево може да има правен факултет. Тој покажа со овој чин внимание за младите, внимание за градот, внимание за образованието. Никој досега не помислил толку на помалите општини и на помалите места како што тоа го направиле нашиот тандем Груевски и Иванов. Тоа е тандем кој што си ја врши својата работа во интерес на државата и во интерес на сите нас. Како професор на Правниот факултет го познававме како еден од најдобрите предавачи на во областта за политичките науки. И беше ценет затоа што беше достапен за студентите. Беше почитуван затоа што издаваше книги, пишуваше, читаше, го пренесуваше своето знаење. А денеска е ценет не само од студентите, туку денеска е омилениот председател на мнозинството граѓани во Република Македонија. На македонци, на турци, на роми, на срби, на албанци, на власи, на бошњаци и на сите. Затоа што покажа дека во политиката може да се остане човек, може да се остане морален, може да се биде човечен. Председателот Иванов знае со народот да настапува народски, а знае со државниците да настапува државнички. Председателот Иванов за само 5 години мандат направи над 200 средби со шефови на држави и влади. И на неговите разговори, на овие званични средби, имаше една девиза. Македонија пред се, без разлика дали се сретнал со американскиот, со германскиот, со францускиот, со словенскиот, со турскиот, со српскиот, со унгарскиот или со романскиот председател. Македонија пред се е девизата која што го води овој човек, и таков човек како председател заслужува да ја води Република Македонија. Бев избран за министер за надворешни работи на 28 август 2006 година. Тогаш на фотелјата председател на државата седеше еден човек кој што победи на фалсификувани избори. Неговото име е Бранко Црвенковски. Изборниот фалсификат му го овозможи една партија која што доби за подарок
3-4 општини во Македонија. Изборниот фалсификат на тој човек му го потпиша и му го завери сегашниот негов кандидат Стево Пендаровски. Затоа мислам дека оваа биографија на Стево Пендаровски е неговиот најголем противник во неговата битка за да ја добие довербата која што СДСМ одамна ја изгуби кај граѓаните. И ќе направам една споредба. Бидејќи додека бев министер за надворешни работи, имав можност да соработувам и со Црвенковски на позицијата председател на државата и со председателот Ѓорѓи Иванов, кој што беше избран 2009 година. Ќе ви кажам само еден случај. Тоа беше поднесувањето на тужбата против Грција пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Се консултирав со премиерот, ја договоривме стратегијата, изградивме начин, став, позиција и одлучивме дека треба да поднесеме тужба против Грција во Хаг. Како министер за надворешни работи бев должен да направам консултации со сите други институции, со политичките партии и со Бранко Црвенковски, кој што тогаш ја узурпираше позицијата председател на државата. Разговорот со него траеше само 20 минути. Во тие 20 минути запамтив две работи кои што го интересираа. Првата беше, што ако изгубиме, ја тужиме Грција и изгубиме пред Меѓународниот суд. Јас кажав дека имаме аргументи, дека имаме добар тим, дека имаме правна основа, дека имаме волја и дека можеме да ја победиме Грција пред судот. Втората работа која што ја спомна Црвенковски, рече, и што ако победиме? Кој е фајде ако Македонија ја победи Грција пред Меѓународниот суд на правдата? Толку му значеше на тој човек, на тој политичар, таа работа која што денес нас ни значи многу. Потоа, за председател на државата го избравме професорот Ѓорѓи Иванов. 2009 година, тужбата и процесот се уште траја. Тогаш почнавме со рочиштата пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг, каде што имав и обврска и чест да бидам застапник во името на Република Македонија. И председателот Иванов немаше месец да помине, немаше седмица да помине, а да не се јави. Антонио, се вратили од Брисел. Дојди да се консултираме, да видиме докаде сме со тужбата против Грција во Хаг. Антонио, се вратили од Страсбург. Дојди да разговараме што можам да помогнам во тужбата против Грција во Хаг. Антонио, водете ја добро работата, ме интересира државата, успехот на Македонија, тоа е неговиот интерес. Тоа е разликата помеѓу Иванов и било кој друг председател кој што некогаш вреди, некогаш не вреди да се спомене. Од друга страна, имаме против кандидат, политичкиот ученик и политичката марионета на Бранко Црвенковски со име Стево Пендаровски. Овој против кандидат деновиве излегува во своите соло настапи, бидејќи нема никој кој што сака да застане позади него, и тврди дека тој, доколку бил избран за председател, дека тој е фигура, човек, личност, дека има капацитет да создаде национално политичко единство на политички релевантните фактори во Република Македонија. Почитуван Пендаровски, не ја залажувајте македонската јавност и не ги залажувајте гласачите чија доверба ја барате. Ако тврдите дека имате капацитет да постигнете национално обединување, прво докажете ни, обединете ги вашите поранешни сопартици, обединете го Стефчо Јакимовски, Радмила Шетиринска, со Наташа Савова и со Тито Петковски. До вчера бевте заедно во кабинет. Нека покаже Стево Пендаровски дали може да ги обедини овие 4 политичари, па потоа нека манипулира со народот дека може да направи национално обединување во Република Македонија. И како може еден кандидат за председател да говори за национално обединување, за сплотување, ако тој првата мета на напад му е премиерот Груевски. Премиерот кој што ужива поддршка од 500.000 граѓани во Република Македонија. Какво обединување планира да направи Пендаровски ако го нападја човекот со најголема доверба
и неголема поддршка помеѓу граѓаните. Не, Пендаровски нема улога да обединува. Неговата задача е да разединува, неговата задача е, ако биде избран за председател, да му помага на Социјалдемократскиот сојуз да ја сруши власта и да ја превземе власта затоа што тоа не може да го направи на легални и демократски избори. Слушаме исто така од против кандидатот Пендаровски дека неговата цел ќе била да им ја врати моќта на граѓаните, да му ја врати моќта на народот. Јас ќе го прашам отворено. Каде беше Стево Пендаровски во јули и август 2004 година, кога народот си ја бараше моќта на автопатот Гостивар Кичево Охрид, кога народот си ја бараше моќта и протестираше во Кичево и во Струга, кога народот си ја бараше моќта да се изрази на референдум? Каде беше Пендаровски да му ја врати моќта на граѓанинот и на овој народ, кој што денес живее потешко од тогаш во овие две општини, благодарение на подписот и на печатот на председателот на Државната изборна комисија, име и презиме Стево Пендаровски? Тој ја запечати моќта на народот затоа што тогаш ја поддржуваше политиката на Црвенковски и на Шетеринска, дека некои прашања не заслужувале одговор, но овие луѓе ќе му го одговорат тоа прашање на 13 април и на 27 април со победата на председателот Иванов како кандидат на коалицијата на ВМРО-ДПМН и како најдобар кандидат за председател за сите граѓани во Република Македонија. И тука би сакал да се обратам исто така и до симпатизерите и гласачите на СДСМ во Кичево. Не дозволувајте човекот кој што ви е кандидат за председател да манипулира со вас, затоа што минатата година ние кичевчани и ние стружани му одржавме лекција на Стево Пендаровски, што значи национално обединување. Ние заедно, заради интересот на градот, застанавме заеднички за една заедничка листа на кандидати за советници во Општина Кичево, една заедничка листа за кандидати за советници во Општина Струга и единствени кандидати за градоначалници во Кичево и во Струга. Ние можеме на Пендаровски во Кичево и во Струга да му држиме лекции за национално обединување. Но сакам да го прашам, дали манипулира тој со гласачите на СДСМ или манипулира неговиот формален председател Зоран Заев? Затоа што национално обединување се случи во Кичево и во Струга, но само неколку месеци подоцна Заев на Алсат телевизија изјави дека тоа што сме се обединиле во Кичево и тоа што сме се обединиле во Струга, дека тоа било голема политичка грешка. Кој е право, господине Пендаровски? Кој е во право, а кој греши? Дали политичка грешка беше прекрујувањето на општините? Дали политичка грешка е изјавата на Заев? Или вие ги сметате и гласачите на СДСМ во Кичево кои што гласаа за Благоја Деспотовски Ташко како ваша политичка грешка? Не, ние не сметаме дека народот сгрешил. СДСМ смета дека народот е во право дури и тогаш кога греши. Ние сметаме дека народот е секогаш во право. Народот беше во право 2004 година, беше во право 2006, 2008, 2011, народот ќе биде во право и 2014 година, затоа што ќе ги избере луѓето што беа негови сојузници. Господинот Пендаровски неколку пати се обидува да биде политичка нашминкана маска зад која што сака да ги сокрие принципите на Заев, на Шетеринска и на Бранко Црвенковски. Тоа е неговата епизодна улога во овие председателски избори. И гледам дека во таа улога неколку пати потенцира една теза за која што тој наводно ќе се залагал, дека Пендаровски ќе се залагал за департизирана администрација во Република Македонија. Господине Пендаровски, дали сте вие во право или манипулирате кога говорите за деполитизирана администрација во Македонија? Или Заев е во право или манипулира
кога од Валандово изјави, кажете им Заев беше тука, и ќе избркаме секого, од чистач до министер, и ќе вработиме секого по партиска линија, од чистач до министер. Тоа ли се, господине Пендаровски, вашите принципи за деполитизирана јавна администрација? Срамота е кандидат за председател на државата да се обидува да ги лаже во очи граѓаните од кои што ја бара довербата. Или кажете дали се согласувате со ставот на вашиот формален председател Зоран Заев, или не манипулирајте со народот. Втората работа која што ја спомнува како теза, одејќи по селата, по градовите и по местата кои што за прв пат ги гледа, затоа што немал прилика во животот да ги види два пати, од канцеларијата во Скопје, тој изјавува дека бил многу загрижен за демографијата во Македонија и затоа што некои граѓани, некои македонци, некои турци, албанци, роми, што и да е, ја барале својата иднина во странските држави или емигрирале за да обезбедат некаква економска поддршка или работа. Една работа е точна, господине Пендаровски. Тоа се синовите и ќерките на стечајните работници од фабриките кои што ги затвори вашиот политички ментор Бранко Црвенковски. И народот мораше да си ја бара својата иднина. И тука, и во Словенија, и во Германија, и во Италија, и во Австралија. СДСМ ништо не направи за да отвори една фабрика во Република Македонија. Бранко Црвенковски ништо не направи за да ја подобри ситуацијата на стопански план. Ниту пак нешто зборна, гугна или писна Стево Пендаровски како негов советник. Неколку години му беше советник додека се затвараа фабриките и никогаш не кажа ни збор за демографијата и за емигрирањето. А сега најде да изигрува паметен, сега, кога владата и председателот Иванов имаат главна стратешка цел отварање на нови работни места и привлекување на странски инвестиции. Денеска се подпиша договорот за отворање на американска компанија во Кичево како странски инвеститор. Тоа е доказот за начинот на работа и за залагањето на владата и на председателот Иванов. Следната работа која што представниците на СДСМ ја промовираат е тезата дека соработката, слогата, единството и заедничката цел на председателот Иванов и на премиерот Груевски била штетна за демократијата, била едноумие, била немање на баланс и рамнотежа во институционалните односи во државата и слични манипулации. Ние знаеме што е подобро за државата. Ние знаеме што е подобро за секоја фирма. Ние знаеме што е подобро за секое семејство. Дали е подобро за една држава ако председателот на државата и премиерот на државата се во кавга или во соработка? Дали беше подобро за државата кога при крајот на мандатот на Глигоров тој влезе во недоразбирања со Црвенковски? Дали беше подобро за државата кога Љупчо Георгиевски беше премиер и во мандатот немаше соработка со председателот Глигоров? Дали беше подобро за државата кога Борис Трајковски беше председател и кога имаше кавги и конфликти со владата на Црвенковски? Дали беше подобро кога Бранко Црвенковски беше председател и кога водеше отворени кавги и борби за политичка моќ против владата на премиерот Груевски? Кога председателот на државата и председателот на владата се во кавга, тие создаваа дополнителен проблем и за државата, и за граѓаните. Кога председателот на државата и председателот на владата се во слога и во добра соработка, тие можат да решаваат проблеми за државата и да работат за доброто на граѓаните. Затоа Иванов и Груевски се добар тандем, стабилен тим, затоа нивниот избор значи избор за стабилна држава, напредна Македонија, добра соработка, државата пред се и интересот на граѓаните на Република Македонија пред се. И на крајот ќе завршам со слоганот на Социјал-демократскиот сојуз.
дека Македонија заслужува председател. Мислам дека слоганот на СДСМ не е лош, Македонија заслужува председател. За да биде одличен, би требало да се надополни и да гласи Македонија заслужува председател како професорот Ѓорѓи Иванов. Тој е и ќе биде идниот председател на Република Македонија. Да живее Република Македонија, да живее Кичево, да имаме успех, големо водство во првиот круг на 13 април и двојна победа на 27 април. Благодарам многу.